Бројот на невработени во Југоистокот, според евиденцијата на АВРМ на 31 декември 2020-та, во однос на 31 декември 2019-та, е зголемен за 75%. Ако на почетокот на 2020-та во 10-те општини од Југоистокот во евиденцијата на АВРМ се воделе 7315 лица како невработени, оваа бројка на крајот од 2020-та се зголемила на 12.874 лица, што во апсолутна бројка изнесува 5559 лица. Ако се анализира по центри, најголем скок на невработени има во Гевгелискиот микрорегион, каде се води евиденција на невработените за општините Гевгелија, Богданци и Дојран. Таму на крајот на 2019-та биле евидентирани 864 лица, а на крајот на 2020-та се евидентирани 2116 невработени, што претставува скок за 144%. Од вкупната бројка, околу 200 отпаѓаат на општина Дојран, а околу 480 невработени на Богданци. Зголемен раст од речиси 100% има и во општина Валандово. На 31 декември 2019-та во оваа општина се воделе 498 невработени, а на 31 декември 2020-та бројката според евиденцијата на АВРМ изнесува 980. Во Струмица и околните општини Василево, Босилово и Ново Село, бројката на невработени во 2020-та е зголемена за 2684 лица. Во Центарот на агенцијата во Струмица на крајот на 2019-та се воделе 4105 невработени, додека на крајот на минатата година 6789 невработени. Во Радовиш, каде се води евиденција и за општина Конче, статистички има најмал пораст на невработеноста. Таму за една година евидентирани се нови 1141 невработени. На 31 декември 2019-та се воделе 1848 невработени, додека на 31 декември 2019-та се воделе 1848 невработени, додека на 31 декември 2989, што претставува зголемување на 61%.